темата во која веројатно ќе ни треба многу повеќе среќа и многу повеќе упорност од што во овој момент располагаме како индикации каде ќе оди светот и Македонија. На почетокот од ковид кризата прогноза за развојот даде професорот Лео Нитнаков. Професорот од економскиот факултет и повторно е Скопје во студио на крајот од ова година за да прогнозираме каде ќе оди светот и светската економија наредната година и како ние ќе се адаптираме во тие услови. Професор Нитнаков, најглупото прашање било да бидеме оптимисти, а најневралгичната реакција до која ќе надржи песимизмот. Каде ќе одиме до година? Не, напред, добро утро и благодарам на вашата покана. Поздрав до вашите гледачи. Денешната криза не е само економска криза, туку поседува многу елементи на здравствено-социјална криза. И она што на почетокот на незиното појавување во нашата држава, во март оваа година, изгледаше како краткорочна проекција за намалување на клучните економски индикатори во текот на 2020 година, сведоци сме дека ќе се провлекува и во 2021 година. Се разбира, македонската економија како мала и отворена економија е сериозно зависна од меѓународните тенденции на опоравување и понатаму од 2022 година развиток на меѓународната економија. Меѓутоа, повеќе фактори придонесуваат кон очекувањата во предстојната 2021 година. Најнапред, сведоци сме дека кон крајот на оваа година беше оформен новиот сојуз, кој што практично представува интеграција на 15 држави, предводени од Кина, Јапонија и Јужна Кореја, во рамките на кои се изврши унификација на системите на економска соработка, низ елиминирање на бројни царински и вонцарински ограничувања. Практично тоа представува третиот сојуз, доколку се споредува во однос на Европската Унија и САД, Канада, Мексико асоциацијата. Истото сериозно ќе влие врз поттикнување на степенот на соработка, значи не само надвор од овие економски групации, туку и кон државите кои аспирираат во однос на нив. Например, нашата држава ги очекува отворањето на поглавијата, меѓутоа ние економистите најмногу се радуваме на отворањето на економските поглавија за пристапување кон Европската Унија. Е сега, доколку ги погледнеме анализите, кои држави имаат најмал пат на бруто домашниот производ во постојната 2020 година, ќе забележиме дека тоа се високо технолошки развиени држави, например, за илустрација само, според одредени истражувања, на прво место се наоѓа Тајван со проектиран пат од само 0,6% на собствениот бруто домашен производ, следен од Јужна Кореја, Литванија, Финска и така натаму. Во ова рангирање, Шпанија, Велика Британија се наоѓаат на последните места со оглед на драматичниот пат на нивниот бруто домашен производ, кој што се движи во интервалот помеѓу 21,7% и 22%. Имам едно подпрашање на ова рангирање. Тајван, која е светски ориентиран за извоз и чија цела економија е предодредена за извоз. Да, почива на знаење. Да. Освен што се разбира, значен дел е лежи на туризмот. Каде ти извезува, кога Кина се уште се крева, но се уште не е стигната ни до низините ниски 15%. Точно, меѓутоа едновремено и Кина експанзивни податоци покажува во овој период на корона криза. Например, за илустрација, значи, во последниот месец ноември, порастот на кинескиот извоз е во однос на истиот месец лани изголемен за 22,1%. Тоа значи нивната виталност да манифестираат зголемување на економските перформанси е надпросечна. Оно што сака да го напоменам, е дека се согледува дека моделите на европските држави, кои што почиваат на така наречен систем на додадена вредност, меѓутоа во услови на јасно поставени конкурентски дејности и гранки, тоа значи аспектите во кои нивните национални економии се најсилни, тие знаат како да ги обединат и заштитат во периодот на постојната корона криза, особено бидејќи сме сведоци дека побарувачката од надворешните пазари се намали во период на корона кризата. Професор Нитнаков, во еден период
прашањето на вакцината беше прашање на здравствената одржливост, излегувањето од пандемијата. Сега веќе почнуваме да ја поврзуваме вакцината со заздравувањето на економијата. Тие очекувања какви се во временска и во економска димензија? Почетокот на стабилизирањето на светската економија тесно поврзано со почеток на решавањето на здравствената криза, особено имајќи во предвид дека постојните очекувања, вчера започна масовното вакцинирање во сите земји на Европската унија, а неколку недели предходно започна и во Велика Британија. И очекувањата се дека најголемиот дел на членови на нивните национални економии, кои што се најпогодени од овој вирус, во првите 3 до 6 месеци ќе бидат вакцинирани. Е сега, ако погледнеме дека очекувањата во нашата земја се вакцината да пристигне најдоцна до месец март, тоа значи од почетокот на вакцинирањето треба да очекуваме најмалку интервал од 3 месеци во кој што критичните групи ќе бидат предмет на вакцинирање. Истото ќе овозможи непречено извршување на економската активност, бидејќи сведоци сме дека денеска огромен број на семејства се соочија со собствени болни од COVID-19 вирусот и следствено на тоа тие не можат да извршуваат било каква економска операција. Е сега, она што се согледува во понапредните економии, како што е британската, германската и така натаму, се дека очекувањата за нивното враќање на нивото на економската активност, например, Германија очекува дека во четвртиот квартал на 2021 година нивното ниво на економска активност ќе се врати на истото ниво како што беше пред COVID-19 кризата. Македонските очекувања се дека тоа ќе се случи во 2022 година. Едните предвидувања говорат во првиот квартал, едните предвидувања говорат во третиот квартал. Да не се задржиме само на економетријата, да речем. Ајде да се вратиме малку на оваа релација. Како ние ја прегармуваме, шпицот го прегармуваме во овие услови? Значи, 4 сет мерки на владата, сите се базирани на еден социјален пакет, сите базираат на две нивоа. Одржливост на тоа што може да се одржи од работните капацитети и второ една социјална стабилност. Владата најавува е пети пакет. Оно што сега сакам да ви го поставам е следното. Дали ние во овој тип на измешана солидарност покажавме и една својден брутален егоизам во кој луѓето, предприемачите на кои им беа доделени финансиска помош, едноставно не ги трансферираат до своите вработени. Ке кажете тоа се малку. Малку може би од 70.000 на тоа зборува за еден ментален склоп во кој се уште не се адаптиравме на еден стар или нов бизнис морал. Така е. Знаете, постои едно златно правило, она што е малку за некој менеджер е многу за некој вработен, односно не менеджер. И отсутството на дисциплина во доставувањето на наменски трансферираните средства од државата кон нивните крајни корисници представува манифестација неодговорно однесува. Меѓутоа, она што во вашето прашање го препознавам, представува очекувањето за креирање на пети пакет на економски мерки и се разбира, овој не би бил единствено фокусиран кон деловниот сектор, туку би бил фокусиран и кон одредени ранливи категории на граѓани, односно македонски домакинства, со оглед на фактот што е исклучително значено тој да го покрива периодот, односно неговите ефекти да се простираат на периодот заклучно со вториот квартал од 2021 година, со оглед на фактот што дури на крајот на вториот квартал ние може да очекуваме дека вработените ќе можат да се вратат непречено, значи без травување за собствената безбедност и здравје на собствените работни места.
Од друга страна, во целокупниот овој временски период се покажа дека сите оние бизнес субјекти кои вложуваат во интензивен развој на технологии, меѓутоа технологии кои што додаваат нови видови на услуги, додаваат нови компоненти во производите кои што се нудат, или новиот бизнес модел кој што го развиваат, напоредно со државната помош, бидејќи треба да бидат свесни дека државната помош не им е доволна за зголемување на нивната конкурентност, таа е необходна за зачувување на нивото еднакво на она пред кризата. За илустрација само, германската економија таргетира дека помошта ќе се движи до 75% од приходите кои што се остварени во предходната година, или за големите компании, односно корпорациите, до 70%. Значи, точно определуваат до кој ниво ќе биде помошта. Е, сега, повратно тоа означува, оние кои што ја добиле помошта, да го засилат нивото на економската активност, тоа значи да ја оправдаат довербата која што ја добиле од страна на државата, и се разбира првата индикација за тоа е зачувување на работните места, односно бројот на активната работна сила. Ова е исклучително значено со оглед на фактот што должината на трајање на кризата е од таков карактер што секој следен месец одредени категории на македонски граѓани го доживуваат се посложено, бидејќи сведоци сме дека загубата на работните места, еве на пример за илустрација, од периодот на појавата на кризата во Соединетите Американски држави се преку 20 милиони работни места загубени. Естимацијата е дека се околу 20,4 милиони работни места, што упатува на тоа дека степенот на солидарноста на општеството во надоместување на основните потреби на нивните граѓани се повеќе расте. Меѓутоа, капацитетот на развиените национални економии и капацитетот на економиите во развој, како што е македонска, та се разбере драстично различен. Значи, поентата е помош да, но ефекти од помошта во евентуално заздравување на економските и производните капацитети, но тука забораваме дека нам ни требаат и истражувања, тука менеджерите треба да го кажат своја збор, истражување на евентуално нови премостени пазари и така натаму. Професор Наков. Во овој контекст само, да, ако дозволите да ве дополнам, Европската унија најави дека во сите собствени држави ќе го мери ефектот на мерките и инструментите кои беа донесени и имплементирани во однос на бизнисите, особено на категоријата на малите и средните предпријатија, кои се највитален, најдинамичен, најпропулзивен сектор на развојот на нивните економии, и следствено од тоа, во зависност од таквите индикатори на тоа како мерките дале резултат, ќе ги димензионира собствените на тамошни проекции во 2021 година. Истиот критериум ние треба да го примениме кај нас, односно да ги идентификуваме најуспешните мерки визави оние мерки кои не ги дадоа целосно очекуваните резултати, односно се пристапи кон нивно видо изменување. Се разбира во заедничка соработка со сите засегнати субјекти, значи синдикати, стопански комори и така натам. Професор Леонид Наков, гостин во утрински брифинг. Тоа е инаку шеф на Македонската асоциација на бизнес ангели, во светот многу позната тенденција во која анонимни бизнесмени или анонимни инвестициски фондови вложуваат во професиите и индивидуалците кои имаат нови идеи, нови програми и така натаму. Во овие услови кога во Македонија се развива еден нов амбиент на развој на стартап, фирмите кои се мали, кои треба да донесат некаква нова поврзаност со новите технологии, новите економски тенденции и така натаму. Колку во Македонија се познати ефектите или евентуално релациите на поврзаност и стимулирање на новите фирми преку овие така речени бизнес ангели? Во период на криза е особено нагласена потребата да пристапот до капиталот, меѓутоа пристапот и до експертизата, морам да нагласам, бидејќи многу често ова прашање кај нас се подвидува само како пристап до финансии, треба да се посматра не во содејство со класичните механизми за финансирање, туку и во така наречената форма на ризичниот капитал.
Како меѓународен партнер на Светскиот инвестициски форум на бизнис ангели за Северна Македонија, ми представува задоволство што во континуитет можностите на огромниот број на мрежи на бизнис ангели, кои што се составен дел на Светскиот инвестициски форум на бизнис ангели, бидат достапни за македонските бизнеси, а едновремено Економскиот факултет од Скопје, при Университетот Свети Кирил Метој во Скопје, е тој кој има ексклузивна можност да методолошки и експертски со собствените капацитети им помага на заинтересираните стартапи, односно бизнеси во почетна фаза на развој, оние кои што се најмногу апострофирани за македонската економија. Меѓутоа, јас морам да истакнам дека во последно време се повеќе се наметнува потребата од така наречени scale-up бизнеси. Тоа значи бизнеси кои дошле до некое ниво на развој и сега не можат понатаму да го продолжат следниот стадиум на развој, а се многу значени, бидејќи вработуваат доста работна сила, имаат веќе многу инвестиции во технологија и се пазарно препознатливи. Зошто оваа форма на неформален ризичен капитал е значајна за македонската економија? Бидејќи најголемиот дел на мали и средни предпријатија имаат потешкоти во обезбедувањето на хипотекат, односно колатералот во однос на финансиските институции. Понатаму имаат потреба од брзи финансиски средства и брзи анализи пред се на можностите за настап на одреден пазар. Понатаму мора да развиваат мноштво така наречени несопственички форми на вложување, како што се лиценците, особено франшизите и така натаму, бидејќи тие немаат доволно средства собствениот бизнес да го развиваат на меѓународните пазари со собствени инвестирања. И овде улогата на ангелските инвеститори е пресудна, особено ако се има во предвид дека тие никој пат не ја купуваат доминантната собственост на малите и средните. Значи, максимум до 49% инвестираат, воедно во период од 1 до 10 години излегуваат од соодветниот бизнес, нудејќи го собствениот удел на доминантниот собственик на малиот и средниот бизнес. Со еден збор го подигнуваат бизнесот, особено со оглед на фактот што тие имаат бизнес од истата дејност во нивната национална економија, кој што е високо развен и високо препознатлив. Тие се експозитура или лево крило на инвестицијските фондови, на анонимните, на брзите хедж фондови, или пак резултатот на своја видната бавност во Македонија е стагнантноста и закоревеността на дел од големите финансиски барони, банки, инвестициски фондови, легални, пензиски фондови. Да, веројатно одредена комбинација од двете. Мегуто, оно што е факт е дека тоа се представници на најбогатите светски семејства кои се одлучуваат еден дел од собствениот капитал да го пласираат во високо ризични проекти. Мегуто, знаете колку е поголем ризикот, толку профитниот потенцијал е поголем. Замислете, пред многу години, кога почнува Амазон, Google, Facebook и така натаму, и кога некој ќе се одлучеше да купи акции од овие бизнеси, која вредност на акцијата би имало денески, колку тие би заработиле. Но на што е неспорно е дека за поголема примена на ваквата форма на финансиране на малите и средните предпријатија потребни се и на тамошни законски измени кои што ќе го олеснат влезот и излезот, и овде се прават сериозни чекори со многу современи форми, како што се, например, конвертибилни заеми, како што е тоа олеснување на аспектите на искажување на обврските кои што тие ги поседуваат со оглед на тоа што тие функционираат според законите на националната економија. Професор Наков, на крај завршуваме. Обично за почетокот. Што е оптимистички или што е балкански во предвидувањата каде ќе се најдеме до година? Македонија. Да, за македонската економија е значено да оствари идната година економски раст кој што ќе биде минимум 3%. Се разбира, официјалните очекувања се 4,1%, и на еден средноречен период тој раст да се стабилизира околу 5%. Но она што е клучно е дека ние мора интензивно да работиме
на паралелно потикнување на домашната потрошувачка во услови на интензивно работење со големите меѓународни инвеститори, бидејќи и во време на криза се случува голема регионална борба помеѓу државите за привлекување на странските инвестиции. Од друга страна, сведоци сме дека малите и средните предпријатија ги следат сигналите на националната економија и сообразно очекувањата инвестираат, што би рекло дека тие треба по завршувањето на вториот квартал од 2021 година интензивно да почнат да инвестираат во собствените капацитети. Овде не мислам само на технологијата, особено мислам на развојот на нивните човечки ресурси или така наречениот човечки капитал, бидејќи сведоци сме дека оваа криза ги промени модалитетите на извршување на бизнис во насока кон информациско комуникациските технологии и едновремено овозможи скратување на време трајањето на многу фази на деловниот модел. Тоа значи, покрај државната помош, сублимирано, тие треба да се посветат и на интензивен собствен развој со оглед на потребата за достигнување на нивоата на конкурентност и фокусот се разбира треба да биде кон примена на меѓународните практики на субјектите од нивната дејност во собственото функционирање, за можат побргу да го премостат периодот на кризата. Благодарам, тоа беше професор Леонид Наков од Економскиот факултет.